11 села во општина Чешиново Облешево наскоро ќе добијат нов лик. Станува збор за проект со кој општината предвидува хортикултурно уредување на делови од населените места. Овој проект всушност претставува уредување на централните подрачја од населените места во вид на мини плоштади, кои ќе служат за рекреација на населението од општината, во кои се опфатени Бањес, Панчево, Соколарци, Чешиново, Жиѓанци, Уларци, Теранци, Бурилчево и Кучичино. Проектот е финансиран од Агенцијата за поддршка на земјоделието и руралниот развој, а неговата вредност е 1,2 милиони денари. Во тек е тендерска постапка за избор на фирма изведувач. Со изборот на фирма изведувач, во најкус временски рок очекуваме да започне. Претходно во регионот на сличен начин беше уреден и плоштадот во селото Зрновци, а плоштади добија и повеќе штипски села.